Образованието не ги следи потребите на пазарот на трудот кој произведуван е соодветен кадар кој повеќе не го бараат фирмите и компаниите. Ваквиот јас меѓу овие два сектори ја кучи македонската економија која не може да најде работници. Потенцира на конференцијата Бизнес образование во 21-виот век. Професорот Абдулменав Беџети вели дека факултетите мора да ги приспособат студиските програми, но потребно и наставниот кадар да користи современи начини на предавање, со цел да се мотивираат студентите на полесен и побрз начин да ја совладаат материјата која ја бара бизнис секторот. Начинот на реализирање на бизнис, нели денеска онлайн бизнис, онлайн трансакции и сите овие онлайн сервис, нели од тетово се прават услуги, се продаваат пица во сад. Сето ова не наведува во тоа дека ние мора на некој начин да правиме напори да ги смениме не само студиските програми, туку и начинот како тие ги пренесуваме кај младите. Заменик министерот за образование Арбер Адеми вели дека се прават напори образовниот процес да одговори на потребите на фирмите преку воведување на така наречено дуално образование. Некои чекори се превземени, ете на пример и дуалното образование, кај што целиот процес, образовен процес, ќе се одвива во партнерство со компаниите и со работодавачите. Дел од собствениците на компаниите кои учествуваа на трибината вела дека дуалното образование помага да најдат соодветен кадар, но потребно уште многу да се работи на ова поле. И неопходно во нашата економија и во нашиот бизнес. Каде што фалат кадар во делот на логистика, во делот на конкретна продажба на робота за широка потрошувачка. Учесниците на трибината посочија дека образованието постојано треба да го следи пазарот на трудот кој се минува со брза динамика, за разлика од факултетите кои пред се конзервативни институции. Јазот меѓу нив и потребите на фирмите секогаш ќе постои.